živo, živo, nemaš. Gledajte, mislim da često si prisutna na festivalite, bez razlika na... To ne, mislim da nije sujetni pijači koji po svih cena saka za nagrada na nastavu. Mata karijera ima turbulenci, da ги кажам така, едноставно. Зошто? Јас бев, пред малко ја бев, нели не можам да те заборавам, таа песна беше дефинитивно победник. За тие две вечери, кога беше цветници, кога беа цветници, но се случи да бе, да сум игнорирана за награда. И сега, значи, јас тогаш викав, не беам, нели сега, нели, кречеме дека тоа е лош карактер. Но ние се надградуваме и во животот, и во нашата професија. Значи, јас се надградувам и се соочувам со реалноста. Сакам да кажам како беше во почетокот, значи тоа кјутев, добро, а не. Сите викаа, добро, ти супер си поминуваш, супер пееш, имаш хитови тебе, што ке ти е награда? Како бре, луѓе? Па тоа што? Зошто јас постојам? Не би треба мене да ми се даде некое признание. Да. Трудот е забележан и може би наградата е вистина е сатисфакција, но во одредени периоди па и не е толку важна ако песната живее и вака некој после...